Добар ден, драги мои. Денеска ќе прошетаме низ Италија. Ќе развиваме италијанската фантазија и ќе направиме многу убави и вкусни нешта. Бидете со нас, затоа што вистински ќе бидете изненадени од денешниот избор на предјадење и на десерт кој потекнува од Италија. Италија многу близко до нас. Во мојата пилјара имам прекрасни италијански шери, кои ќе ги искористам за брускетите. Секако ќе ни биде потребно лукче и италијанската магија. Зачинот кој сите не освојува, се вика босилек. Веднаш почнувам со припреми, следете не. Вечерва патуваме во срцето на Италија, низ вкусови што пленат со едноставност и страст. Ќе започнеме со крцкави брускети, со пропржени шери домати и свеж босилек. Вистинска медитеранска класика. А за финале, легендарниот тирамису. Десерт кој со својата кремавост и кафе арома го освојува светот со децении. Италијанска вечер во нашиот дом. Вкус, емоција и уживање на секоја трпеза. Денеска одлучив да направам еден од најпознатите италијански десерти, тирамису, по кој ќе додадам малку нови вкусови, затоа што нели она обична класика е интересна, вкусна, сите ја познаваме, меѓутоа убавото е кога ќе додадеме нешто, некој вкус кој ние навистина го сакаме и почитуваме, за да го направиме десертот уште повкусен од она што е. Следно, додека тирамисуто се лади, ќе направам неубави италијански брускети. Оние класични италијански брускети со шери домати, кои ќе ги потпечам на висока температура. Лепчињата ќе ги сечам, ќе ги намачкам со маслиново масло и нив ќе ги потпечам. Потоа со едночешне лук ќе ги премачкам нежно да се осеќа вкусот на лукот. Треба да ги потпечеме оревите и семките од семка на средна температура во тавче, полека, без брзање. На средна температура е многу важно затоа што не смееме да дозволиме да изгорат апетисаните или семките, бидејќи ако изгорат, ќе имаат еден горчлив вкус кој навистина ќе смета во пестото. Изимаме шери доматите, ги ставаме во тавче, редната веќе ни е уклучена на 230 степени и ќе ги ставам да се потпечат. Обично, кога шери доматите ги потпекуваме на висока температура, англичаните велат блистер томато и нив можеме да ги користиме како гарнир, како додаток во салата, оладени и така натаму. Овој пат ќе ги испечеме малце повеќе од блистер томато. Блистер томато значи кога ќе пукне лушпата, тие тогаш се готови, тогаш се вади од рерната. Овој пат ќе ги оставиме да омекнат уште повеќе, затоа што ќе треба да ги ставиме на брускетите од озгора. Ќе почнам прво сега со припрема на маскарпонето, затоа што откако ќе ги направиме сите кремови, од која ќе го наредиме во тава, ќе треба од 3 до 4 часа во фрижидер добро да се олади, а тек потоа да се служи. Така да, со брускетите ќе направиме права работа додека го чекаме тирамисуто или главниот оброк. Овде имам ставено тенџерче со вода, која тлее затоа што откако ќе ги изматам жолчките, заедно со шекерот, ќе треба да ги ставам малце на пареја за добро да се обработат термички, за да бидат нели здрави и за јадење. Жолчките ги матиме се додека не добиеме убав крем од нив, густ и јак крем. Кремот од жолчки и прав шекер е готов и термички го обработивме, што значи тоа кога е готов, кога ќе почне да се одделува од садот и кога линиите од перките што вртат убаво се познаваат и секако го намали малце волуменот. Брускетите се готови.
кремата ја направивме, ќе изматиме павлаката за готвење. Павлаката за готвење или кремот за готвење, секогаш чувајте го на температура до 4 степени, затоа што на таа температура сигурно ќе се стврдне и ќе направи пена баш онака како што треба да биде. Сега со најбрза брзина на миксерот го матиме 4 минути. Одлично. Нигде не оди, тука е, значи добро сме го изматиле. Бимилк има одлична павлака за готвење и за сладко и неутрална за солени јадења. Ке го изматам и маскарпонето. Одлично. Откако добро ќе го соединиме, во него ќе додадеме и од направениот шлак. Исто така, нежно и многу внимателно, полека ќе ја измешаме и соединиме смесата. Еве, кремот е скоро готов. Јас можам кремот и да го префрлам во садот со шлагот. И тука убаво да го измешам и да го оставам малку да се олади во фрижидер. Ете така. И сега да видиме што сме направиле. Све се осеќа. И жолчките, и шлагот, и маскарпонето. Одлично. Сега ќе го покријам со најлонска фолија и ќе го оставам во фрижидер да се олади. Секогаш треба да внимаваме кога додаваме тартуф, ево во овој случај масло од тартуф, да не ставиме повеќе од она што треба, затоа што тартуфот е најјакиот зачин на светот. Комплетно ќе ги земе сите вкусови и нема да се чувствуваат, затоа треба да биде нежно на тартуф. Целата оваа смеса убаво ќе ја измешам. Увеќе се чувствуваат вкусовите, ми се допаѓа. Да. Одлично. Се чувствува тартуфот, се чувствува медот, се чувствува ликерот од јагода во позадина, токму тоа сакав да го постигнам. А сега се што треба да направам е да проложам со брускетите и пестото. Во тавчето каде што се печеа малите шери домати, додаваме масло, додаваме босилек и мајчина душичка, додаваме малце орегано, сол и црн пипер. Црн пипер во овој случај ми треба да биде многу ситно мелен. Овој дел на мелницата горе, ако го свртиме 2 пати, биберот станува средно мелен. Ако го свртиме уште 2 пати, добиваме крупно мелен бибер, што например го користиме кога правиме печење од некое месо. Ситното го користиме за салати, например како во овој случај зачинуваме шери домати. Мелниците што можете да ги најдете на нашата веб продавница 4сезони.mk се навистина идеални и верувајте, треба сите да ги имате дома. Затоа влезете на веб продавницата и нарачете ги веднаш, затоа што се одлични. Многу вкусно изгледа уште сега. Тука ќе додадеме уште малце масло по потреба и може да погледнете како зачините се спојува со структурата на испечениот
шери домат. Пестото е многу едноставна работа. Можете да го купите, меѓутоа најубаво е кога ќе го направите дома, затоа што изборот на намирниците ќе биде вас. Во Италија вообичаено го прават со пиньоли, тоа е плод од шишарка од многу високи борови, што за жал ги нема кај нас и цената е навистина многу висока, меѓутоа ние си имаме оревчиња, си имаме семки од тиква и еден куп други апетисани кои ги имаме во изобилие и можеме да направиме песто со каков сакаме вкус. Бидејќи станува збор за италијанска кујна, јас денеска секако ќе употребам како главен зачин босилек, ќе додадам малце магдонос, имаме лук, оревчиња, семки, масло, сето тоа добро ќе го изблендирам, ќе го посолам, ќе додадам црн бибер и пестото ќе биде готово. Многу брзо, многу едноставно, а сепак многу вкусно. Секогаш користиме маслиново масло. Одлично, сега ќе го додадам магдоносот, босилекот, двете лукчиња, ќе додадам малце оригано, уште малку маслиново масло од моите спонзори Витаминка, одличен вкус на ладно цедено. Одлично. Убава густина, убава боја, а лукот и босилокот направија вистинска магија во мојата кујна денеска. Пестото е готово, меѓутоа морам да ви кажам една работа која е навистина многу важна. Не го правете на самиот почеток многу густо, затоа што тоа ќе набаври семките и оревчињата, ќе набаврат и ќе добијат дополнителна густина. Значи, секогаш оставете го да биде во оваа густина и ставете го во фрижидер. Во фрижидер, во тегла или во ваква убава пластика, која секако можете да најдете на нашата веб продавница. Пестото може да седи 2 недели, 3 недели, меѓутоа на добра температура до 4 целзиусови степени. За денешните брускети, дел од пестото, јас ќе ставам и во кеса шприц. Ете така. Декорацијата е секогаш многу важна кога готвиме, посебно кога правиме десерти. И за таа намена денеска тирамисото ќе го направам во модла, а како декорација ќе направам кристализирано чоколадо. Што значи тоа? Тоа значи на 200 грама шекер додаваме 50 мл вода. Оставаме да зоврие. Температурата на шербетот треба да биде 130 целзиусови степени или откако ќе почне да врие 4 минути, 3 до 4 минути, тогаш сме сигурни дека сме ја постигнале таа температура и без термометар, нели. Откако ќе ја постигнеме температурата, го гасиме огнот, го тргаме садот од оган и во него додаваме искршени коцки чоколадо и постојано мешаме. Еве и чоколадото е готово. Еве што добивме. Значи, правиме шербет, го загреваме на 130 целзиусови степени, во него додаваме 100 грама чоколадо и постојано мешаме додека целата таа смеса не се направи вака како прав и како мали грудчиња. Еве како сето тоа би изгледало. Сега ќе направиме тирамису со малце поразличен модернистички сервис, баш онака како што би го јаделе нели во ресторан сервирано. Не значи дека не можеме и дома така да го направиме, ни требаат посебни модли. Пишкотите ги
ги исеков според модлата. И еве убаво ќе ги наредам внатре. Додаваме од кремот. Јас го ставив во фрижидер за да се олади, нели, за да не падне, пошто мораме секогаш да внимаваме. Убаво ќе го распостелиме на сите страни. Готвењето е вистинско задоволство. И додека се готви, а и кога ги гледаме сите оние за кои што готвиме, како си јадат и уживаат во она што ние сме го направиле. Одлично. Клопиме оце вака за да стиснеме и вака калапот спремен оди во фрижидер по 3 до 4 часа да остои на температура од 4 целзиусови степени. Крцкаво лепче, пропржени шери домати и свеж босилек. Вистинско медитеранско уживање, што го носи духот на Италија на нашата трпеза. Брускетите се совршен почеток на секоја италијанска вечера. Тирамисото е во фрижидер, се лади, а јас, како што ви ветив, ќе ви покажам сега како да направите многу вкусни, лични, убави италијански брускети. Секако потребно ви е италијански леп, јас одбрав да биде чијабата. Вие може да купите и багет ако нема чијабата, меѓутоа во последно време чијабатата ја има насекаде. Еве, видите што е убава, лична. Многу е тешка да се направи, меѓутоа е многу вкусна. За правилно да ја исечам чијабатата, секако потребно ми е правилен нож, рецкас нож од нашата колекција на Берлингер и секако не заборавајте да ја посетите нашата веб продавница 4сезони.mk и да одберете се што ви е потребно за да бидете вистински виртуоз во вашата кујна. Погледнете сега, кога имаме и правилен нож, ау како крцка. Одлично, лепчињата ќе ги исечеме на 1 сантим дебелина. Откако ќе ги исечеме, со четка ќе ги премачкаме со маслиново масло. Пред да почнам да ги мачкам со маслиново масло, ставам путер на загреано тавче, да се растопи, ќе посолам со сол и со црн пипер и ќе го ставам спанајкот кој претходно го обарив. После обарувањето го ставив во ладна вода за да пресечам термичката обработка, за да задржи бојата. Еве го путерот се растопи. Сега ќе го додадеме спанајкот. Да посолам и да додадам црн бибер со овие убави апаратчиња кои секако може да ги најдете во нашата веб продавница 4сезони.mk. Сега ќе така ќе го расширам спанајкот низ целата површина на тавчето и нема да го чепкам, ќе оставам да фати малце коричка. Бидејќи е посолено и забиберено, има да биде одлично и многу вкусно. Маслото ќе помогне да добиеме убава златна боја. Сега ќе ви покажам едно друго трикче. Како најлесно и наједноставно да ги подпечете овие убави лепчиња, ќе ја загреете вашата рерна на 250. Откако добро ќе се загрее, лепчињата ќе ги наредите на решетката која ќе биде на средина од вашата рерна. Ќе бидете тука и ќе внимавате да не изгорат, бидејќи температурата е многу висока. Штом ќе приметите дека лепчињата почнуваат да добиваат убава бронзена боја, тогаш ги вадите. Оу, браво. Браво. Токму тоа што ми требаше. Крцкаво, од озгора, со златна боја, а внатре меко. Сега кога ќе го додадеме и мастрафот од озгора, има да бидат магични. Браво.
Меѓутоа, сега ќе направиме вистинска магија, која ќе направи овие брускети да бидат навистина идеални и вкусни. Што ќе направам? Земам едно чешне лук, ќе го засечам и секое лепче ќе го поминам со чешнето лук. Нежно, жешки се. Меѓутоа бојата е многу убава. Гарлик бред. Многу го сакам. Вкусот на лукот, посебно кога правам вакви италијански специјалитети. Без разлика што се многу едноставни, брускетите се вистински италијански специјалитет. Вкусот на доматот, според мене, според мојот вкус, секојаш треба да доминира кога правиме брускети со вака добро испечени домати. Како ќе ги ставиме доматите, додаваме и од спанакот кој го испрживме на путер. Крцкави брускети со домати и босилек. Италија во еден залак. После цели 4 часа, тирамисуто е спремно за сервис. Еве го калапот што го имам. Ќе го извадам. Ќе ставам од чоколадото што го направивме со шербетот. Шлагот на тортата овој пат е какаото кое секогаш доаѓа од озгора на тирамисото. Јас би дополнил со еден вкус, кремот фстак од витаминка идеално ќе одговара. Кремасто тирамису со кафе и маскарпоне. Сладка страст од Италија. Многу често луѓето не знаат како да го извадат тирамисуто од садот во кој што го наместиле. Меѓутоа, многу е едноставно. Земете широка лажица, пресечете со нејзе, обележете. Внимавајте на хартијата. Еве како останува. Покрите со фолија, вратете во фрижидер и не повеќе од 3 дена. И исто така помалце од карамелизираното чоколадо. Од првиот залак крцкави брускети до последната лажица кремасто тирамису. Оваа италијанска вечер не потсети дека страста кон храната се крие во едноставноста и вкусот. Тоа беше се за денеска, драги мои. Се надевам дека уживавте во прошетката низ италијанската гастрономија. Развивме италијанска фантазија, направивме многу убаво предјадење и одличен и вкусен десерт. И секако, се гледаме утре, а во меѓувреме не заборавајте да посетите нашата веб продавница 4сезони.mk,
каде што не само што има изненадување за вас, него можете да си одберете се што ви е потребно за да бидете вистински виртуоз во вашата домашна кујна. Се гледаме утре, имајте убав и пријатен ден.